Има ли поезија без љубов? Има ли поезија без болка? Дали е болот поезија? Што е поезијата? За мене поезија е природата. Поезија е сѐ она што гледам. Сите вие сте поезија. А што сум тогаш јас? Поезија? Со овие прашања за поезијата, оти Пејо многу сака поезија и Пејо многу знае и се разбира за поезија, оваа емисија ќе ја посветиме токму неа и таа најдобро самата зборува за себе. Ќе имаме можност да слушнеме повеќе стихови од различни современи и традиционални македонски автори. Ој, планиње, што сте огрделе, ој, планиње, што сте овенале? Дали коса вам ве покосила, дали огон вам ве изгорело? Одговори, висока планина. Море да се смеја по небо се веја. По нив се река румен веја. По нив се море река румен веја. Нито коса мене покосило, нито огон мене изгорело, току мене мошне ујадило, што си ошле овци по туѓиње, што кренале личнине бачила, што замрела врева од овчара, това мене мошне ујадило. Току имам надеж на Господа, та си чекам Ѓурѓовден пролетни, да ми дојдат руди бели овца и тие слатки мали калеши јагонца, да си пасат трева детелина, да си пасат, ја да се радувам. Тога дојди ти што мене прашаш, да си видиш како ќе си бидам. Е, орелски крилја как да си метнех и в наши страни да си прелетнех. На наши места ја да си идам, да видам Стамбол, Кукуш да видам. Да видам дали сунце и тамо мрачно угревјат, како и вамо. Ако како овде сунце ме сретит, ако пак мрачно сунцето светит, на път далечни ја ќе се стегнам и в други страни ќе си побегнам, каде сонцето светло угревјат, каде небето ѕвезди посевјат. Овде е мрачно, и мрак м' обвива, и темна мгла земја покрива. Мразој и снегој и пепелници, силни ветришча и вијулици. Околу мгли и мразој земни, а в грди студој и мисли темни. Не, ја не можам овде да седам. Не, ја не можам мразој да гледам. Дајте ми крилја ја да си метнам и в наши стрни да си прелетнам. На наши места ја да си идам, да видам Охрид, Струга да видам. Тамо зората грејт душата и сунце светло зајдлит в гората. Тамо дарбите природна сила со сета раскош ги растурила. Поле погледнеш или планина, сегде Божева е хубавина. Тамо по срце кавал да свирам, сунце да зајдлит, ја да умирам. Среде ливаѓе во жетвар на Рогозина послана ја симна дупната ризата, снагата ја откри ко лазарица. Аш кол сун, моме калешо, арам што не ти е билбилот в ноќта што го распеа за баксуз да не го бие. На чиј шимшир вилает си легнала, мори, среде џунџуле пенџере ти е небоно? Апан сас ербапот се натегна, ко арслан срипа со умна аџамија, целивот в пазуви го пикна, атер, себап да стори. Но ни дума не прогори, стаписан остана оти далги севда го налегна. Оти пред очи ја виде, демек дурдисана со емиш накитена ко илјач, ко мелем на душата. Тргна ко џереме да се пентери на лествица измислена, а еден глас му говори: Колај, колај, што не било, не се калдисувај, кроце аџамио. Тоа е кале, а накале, накале лесно не се оди. Та земи си понада да ја залажиш, оти е самовила. Пули ја в очи, никако подолу стмната снага не и допирај, сервез биди. Со ишарет, со сергија недогледна. Таа ќе ти посака гурабија, ти ќе и дадеш понадата, таа тебе стомната. На терзија скротена ти ќе бидеш тарикат и на тумба ќе ја занесиш. Алтан, ќе ти рече, самовила на тумба не стои. Ти ќе ја земеш на раце, на рамења, на миндер ќе ја пренесеш, кејф ќе си терате, ксметот шејтан не бидува. Скокум потоа аџамивката, самовила таа игрива, у џум ќе ти замине. А ти ќе се чудиш почуден, јаве беше, сон ли беше урочен. Оној што се прчи и дуе е еднакво одвратен како и оној што се витка и подголтнува со наведната глава. Гордоста и овчедушието се сериозни заболувања. Двете грди крајности на садомазохистичкиот стап. Човек треба да стои исправен. Драги неписмени, полуписмени и загрозено малцинство. Читањето ја вежба мислата. Без читање човек не може да се изрази прецизно и чисто. Речениците му се во безредие, мислите во хаос, а пишувањето му е чекор понатаму, Тоа ја кристализира мислата, ја осмислува преку изборот на вистинските зборови и ја дотерува да биде не само полезна и веродостојна на содржината што ја претставува, туку и убава. Читајте и пишувајте, запишувајте што ви е во умот и срцата. Инаку, бадијала сте ги учеле буквите и џабе се водите како писмени. Ако сте биле многу паметни или се правите луди, гајле ми е за вас. Нека ви се суди. Ви беше раката во медо, ја и шо не ја вадите, и со другата посигате. Море, и со нозе не се гадите. Да може со таквото че брцните, оти многу ви се слади. Погледнете наоколу, има и стари и млади. Некој да лизни од капачето ќе му биде доста, ама ништо не оставивте за толпата проста. Е, па, ако сте толку паметни или се правите луди, гајле ми е за вас. Нека ви се суди. Кој сум? Ме прашуваш кој сум? Право ќе ти кажам. Роден сум во семејство на влюбени родители. Пораснат во светлина и радост. Детството ми беше тарзани и партизани и безгрижни криенки по туѓи бели дворови, во време кога се рушеше еден голем сон и презриво се раѓаше едно поинакво јаве. Оттогаш па навака, трагам по нафака, се барам низ списи, пергаменти, ракописи, не баре некој знак од древнина останал силно запечатен сред виоров вечен, недоречен, а наречен живот, по кој јас би го познал ликот неисклесан, би го видел сред карпи неслеан, векотум изделкан, во ветришта и вјулици милуван, та да го прашам: кој сум јас? А тој да ми каже: ме прашуваш кој сум? Право ќе ти кажам. Ми сменија две држави, пет пасоши и три валути, сертификати и плакети, разни дипломи и штафети. Ми дадоа документи низа, патни исправи и виза. Ме сликаа едно 100 пати, ми ставија печат исто толку. Ниту еднаш не ми се насмевнаа, ниту ме погледнаа. Вистински. Доволни им беа етикетите, за да знаат кој сум. А јас пак не се познавам. Ме прашуваш кој сум? Право ќе ти кажам. Прашинка сум трошна, што смогнала сила од здивот и мислите да сочини збор, да се исперчи стасно пред сонцето јасно и да заигра со земјава барем еден круг. И дур вие орото, дур се редат сватоите, потајум да испее и по некој стих, не би ли ги тајните сокрил, пред црвите да би ги гостил и оставил белег сјај сред овој минлив рај. Понекогаш милно ги гледам планините дур татнеат на ветрот и само посакувам да ги јавам. Глупа велелепна песна на зададена тема. Се кажува со лажен восторг и со едната рака крената високо. Демократија, демократија, демократија. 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 Вредности, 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 вредности. Вредности, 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 вредности. Вредности, вредности. ЕУ, НАТО, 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 ЕУ, НАТО. Интеграции, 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 интеграции. Правна држава, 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 правна држава. Слобода, љубов, песна, сонце, пролет, птица, Македонија. Ќе го зголемиме бројот на образовани кадри. Ќе ги намалиме кадрите со сопствено мислење. Ќе го следиме стравот на немите професори и ставот на неписмените агресори. Ќе отвориме тесни продавници, ќе затвориме широки видици. Ќе отвориме нови адвокатски студија, ќе затвориме стари новинари и телевизии. Во стари канцеларии и портирници, ќе затвориме стари дуќани и берберници за нови фасади, казни и даноци. Ќе ви нудиме визии додека ни нудат провизии. Ќе затвориме отвори, ќе отвориме затвори. Ќе сееме штир и лобода, ќе жнееме мир и слобода. Ќе поттикнуваме наталитет и глувчешки менталитет. Младите ќе ги иселиме, другите ќе ги поделиме, гласните ќе ги замолчиме, тивките ќе ги дотолчиме. Ќе ги сожалуваме одличните, ќе ги смачкаме различните, ќе им ги откриеме предавниците, ќе им ги здробиме вилиците, ќе вложиме напор да одложиме отпор, ќе инвестираме во страв и во зависен став. За секого ќе има бесплатен срам и бонус диазепам. Еманципација за секоја жена и Хелекс на пола цена. Ајде, народе, гласајте за нас. Работа за секој син и гратис апаурин. Работа за сеништата, работа од соништата. Ќе организираме бесплатни курсеви по англиски, компјутери и по виткање рбет. Со приказни за моќни предци ќе воспитуваме подмочани потомци. Ќе градиме ветерници и ќе раздаваме перници. Да, да, ќе градиме, ќе рушиме, ќе лижеме, ќе пушиме и ќе ве убедуваме дека напредуваме. А вие ќе се радувате затоа што преживувате. Ќе отвораме театри, ќе затвораме актери, ќе затвораме усти, очи, уши, нос, па ќе ова, па ќе она, па ќе брашно, па ќе шеќер, па ќе вода, па ќе струја, па ќе зелка, па ќе слива, па ќе пчели, ќе трактори, ќе субвенции за нива. И ќе ве бараме, и ќе ве губиме, и во здрав мозок ќе ве љубиме. Вие, вас ќе ве образоваме, за да ве поштоваме, а ние ќе се образуваме, за да се почитуваме. Вас ќе ве гмечиме, па ќе ве лечиме. Ние ќе гниеме во лој, дури вие гниете во гној. Па и превиткани да стоите, барем ќе постоите. И ништо нема да се смени, дур на сите не ни се стемни. Името не го даваме, но јазикот ќе го задржиме. И нели тиреј сме, па ќе издржиме. Затоа, луѓе, кренете глас, гласајте за нас! Еј!